Значи, кажав дека сме во Евангелието според Јован, тука сме негде на крајот, ама уште не е крај, 21 глава, дојдовме до 15-тиот стих минатиот пат, денеска ќе одиме само 2 стиха, до 17-тиот. Минатиот пат, кога ја започнавме 21 глава, рековме дека е мост помеѓу Евангелијата и делата на апостолите. Во Евангелијата гледаме што правеше Исус и како ги подучуваше и ги подготвуваше за мисијата и за животот што им предстои. А пак во делата гледаме како апостолите го практикуваат она што го научија од Исус. И ај сега да си го прочитаме нашиот текст за денеска, значи Евангелие според Јован, 21 глава, од 15-тиот до 17-тиот стих. Кога пак, се извинувам, откако завршија со појадокот, Исус му рече на Симона Петра: Симоне Јонин, љубиш ли ме повеќе од колковие? Тој му рече: Да, Господи, ти знаеш дека те сакам. Му рече: паси ги моите јагниња. Му рече пак по втор пат: Симоне Јонин, љубиш ли ме? Му рече: Да, Господи, ти знаеш дека те сакам. Му рече: води ги моите овци на пасење. Му рече по трет пат: Симоне Јонин, ме сакаш ли? Петар се нажали дека по трет пат го праша: ме сакаш ли? И му рече: Господи, ти знаеш се, ти знаеш дека те сакам. Исус му рече: паси ги моите овци. Значи, во 21-та глава нагласено е она што е важно, она што е темелно важно за праксата. Тоест за премин од теорија во пракса. Што е важно за еден практичен христијански побожен живот и христијанска служба. Сега, кога велиме христијанска служба, не се мисли дека само тој што проповеда, тој што е старешина, пастор, дека само тој треба да служи и да е во служба. Секој христијанин е во служба на Бога. И се што правиме, правиме за слава на Бога. И во еден смисол, оваа 21 глава, тоа е еден завршен испит, матурски испит, што би рекле, кој мора да го положат апостолите, посебно Петар. Баш Петар како и да е на поправен испит. Знаеме дека претходно се одрече и овдека видовме нешто ново во 21-та глава. Претходно 3 пати се одрече, во 21-та глава вели: одам да ловам риби, доста е. А малку пред тоа, истиот тој Петар, што му рече на Исус? При кого да отидеме? Ти имаш зборови на вечен живот. А сега вели: готово е, одам да ловам риби. И што видовме? Исус на брегот, иако Петар се откажа од Исус, Исус не се откажа од Петар. И покрај се, Исус го љуби. И исто е и со нас. Исто и со нас, без разлика на се. Колку и да се оддалечуваме од Бог, тој е на брегот и се гледа. Се е голо пред него, брајки и сестри. И не љуби, никогаш нема да не остави да се откаже од нас. Неверникот може да стане верник, а верникот никогаш не верник. Ако навистина бил верник. Значи неверникот може да стане верник, а верникот никогаш не верник ако навистина бил верник. Бог нема да го остави. Бог не го дозволува тоа. Бог своите секогаш ги враќа назад. Тоа требаше да го разбере Петар и останатите апостоли. И тоа е таа матура, тоа е тој испит. И точно главната тема што ја започнавме минатиот пат е и денес истата тема, а тоа е клучното прашање што Господ му го постави на Петар. Тоа е и прашање за апостолите, па и за нас денес. Љубиш ли ме? Прашува Исус. Не прашува Господ. Го љубиме ли ние Исуса Христа?
Или само пееме за љубов кон Бог? Пеењето за љубов кон Исус воопшто не значи и дека го љубиме. Може само онака, пеем. Убава е песната, убава е мелодијата и пеем. Но тоа е темелно матурско прашање. Љубиш ли ме? И видите, одговарајќи на прашањето, верскиот врв, во тогашен Израел го праша Исус, која е првата заповед, и тогаш Исус ја цитира старозаветната заповед, како одговор. А тоа значи дека најголемата и прва заповед е едната иста. И во Стариот Завет, и во Новиот Завет, низ целата човечка историја. Иста е таа. А која е таа? Љуби го Господа, твојот Бог, со сето своје срце и со сета своја душа и со сета твоја мисла. Ова е прва и најголема заповед. Секогаш. И тоа е прашањето, љубиш ли ме? Точно тоа е одговор. Љуби го Бога. Со сето своје срце, со сета своја душа и со сета твоја мисла. Исус не го праша Петар овдека дали ја љубиш црквата, дали ги љубиш брајката и сестрите, дали ја љубиш твојата жена, твоите деца, твоите блиски. Не го праша тоа. Туку љубиш ли ме? Често пати ние, како луѓе, се криеме позади некаква љубов кон било кого. И можеме да се скриеме во таа љубов. Но не можеме да се скриеме пред оној што се знае. И точно го гледа нашето срце и точно знае кого ние го љубиме најмногу. И кој ни е прв. Кој ни е прв на нашата топ листа на љубов? Кој е број 1? Љубовта кон Христа е прва и најголема заповед. И љубовта кон Христос е доказ за спасение. Како знам дека сум спасен? Како знам дека некој е спасен? Љубовта кон Христос е доказ. Павле јасно им пишува на верните во Ефес. Еве што им пишува. 1 глава, 4 стих, послание до Ефесијаните вели: зашто не избра во него пред создавањето на светот, за да бидеме свети и непорочни пред него во љубов. Во љубов. Не можеме ние да го љубиме Христос ако тој претходно не љубел нас. Невозможно е. Зашто не избра во него пред создавањето на светот, за да бидеме свети и непорочни пред него во љубов. Како што не и определи однапред, за да не посини преку Исуса Христа во благоволение на својата волја. Да не посини од љубов. Од љубов. Гледате колку е ова големо, вечно е. Не зборуваме за човечка љубов. Од тоа сите сме сити на денешницава. Се пее за љубов, се зборува за љубов, ама каква љубов? Лицемерна е таа љубов. Таа не е вечна, зборуваме овде за вечна, за Божја љубов. Оној што е определен однапред, тој го љуби Исуса Христа. И тоа вистински го љуби. А Исус Христос го љуби него. Со вистинска љубов. Како знаеме дека сме спасени? Истата вистина апостолот Павле им ме повторува на верните во Рим. Само оди малку од другата страна тоа го кажува, малку завртено, и еве Римјаните 8 глава 28 стих, и таму вели вака. Павле: но знаеме дека сите работи содействуваат за добро на оние кои го љубат Бога, кои се повикани по негова намера. Оние кои го љубат Бога, вели Павле. Кои се повикани по негова намера. Тие го љубат Бога. Значи малку обратно кажува, ама истата мисла е тоа. Значи не постои слободна волја, постои заробена волја и без интервенција од Бог никој и никогаш нема да го љуби Исус. Толку е лоша ситуацијата со човек. Човекот е мртов во грев и да сака
жално ама не може да го љуби Бога. Значи мора Божја интервенција. И затоа вели јас ве возлюбив пред постанокот на светот. Толку е лоша ситуација со човекот. Ако некој навистина го љуби Исус Христос, тоаш знаеме дека тој е спасен. Тој навистина го љуби. И тоа е очигледно. Очигледно е тоа. Бидејќи што му е на прво место? Исус Христос. Љубиш ли ме? И ова е кристално јасно. И ние кога сме повеќе време во Исус, повеќе време во Негова служба, гледаме кој навистина го љуби Исус. Иако денеска многу е таа мисла по црквите и секад наколу не е наше да судиме, не е твое да судиш. Да, но верувајте, ние не сме толку прости, да не речам глупи, да не можеме да видиме кој навистина го љуби Исуса Христа. Тие што се спасени го љубат Исуса Христа. И тоа е доказ на спасението. И тоа е првата и најголема заповед. Првата и најголема заповед. Петар, кој овде во нашиот текст повторува и го полага испитот, поправен испит, покасно и самиот ја оправдува прогонетата црква. Значи, од тоа можеме да видиме дека љубовта не го исклучува и прогонството. Многу е лесно и најлесно е да се пее, да се зборува за љубов. Бог ме љуби, Бог ме води. Но Бог некогаш каде не води? И во прогонство. И првата црква била прогонета. Луѓето биле убивани во арени, фрлани на лавови, заради вера во Исус Христос. Тоа е љубов. Тоа е христијанство. Тоа значи следиме. Ќе видиме наредниот пат. Еве како Петар пишува покасно, после полагањето на овој испит. Прво Петрово послание, 1 глава, 7 и 8 стих. Та вредноста, значи вредноста на вашата вера, која е поскапоцена од пропадливото злато, кое се испитува во оган, да се покаже за пофалба, слава и чест при откровението на Исуса Христа. Кого го љубите, иако не сте го виделе, во кого верувате сега, иако не го гледате, и се радувате со неискажлива и прославена радост. Луѓето кои се прогонети, за нив зборува овде. Значи, прогонетите љубат. Прогонство. Ние денеска немаме овде, си седиме слободно, си слушаме дома, ама што би било дома, тропа полиција, чук, на врата, го љубиш Христос, го љубам, те водат и губиш се. Губиш се. А Исус те прашува, љубиш ли ме? Петар и Павле се согласуваат дека благословите и небото се приготвени за оние што го љубат Христос. Значи, благословите и небото се приготвени за оние што го љубат Христос. 1 Коринтијаните 2:9. Туку како што е напишано, што окото не виде, што увото не чу, што во човечкото срце не дојде, тоа Бог го приготви за оние кои го љубат. Петар, Јован, Павле се согласуваат дека љубовта кон Христос е доказ за спасението. Но мора да се каже и спротивното. Мора да се каже целата вистина. Целата вистина. Павле ја кажува. Но дали ние денес се кажуваме? Бидејќи денеска се инсистира на тоа, дури некако и се нагласува тоа, да се каже само што ни е заедничко, што не разделува, што е заедно, а не и што е разликата, што е она што дели. Треба да се нагласи едното и другото. Оние што го љубат Исус, ќе го видат небото, а оние што не го љубат, тие нема да го видат небото и ќе завршат во пеколот.
треба да се каже се до крај. Тоа треба да му се каже на човекот. Ако не го љубиш Исус, завршуваш во пекол. Еве што им вели Павле на крај на Коринтијаните. Павле му го вели ова. Кој не го љуби Господа, да биде проклет. Страшен збор. Анатема, проклет. Проклет е кој не го љуби Господа и тој ќе биде во пеколот вечно, во вечни маки. Не е седно, љубиш ли ме или не ме љубиш. Не. И тоа го вели, пак нагласувам, Павле, кој ја напишал и 13-та глава во Коринтијаните, каде зборува за љубовта, каде вели љубовта долго трпи, љубовта е милостива, се верува, се трпи, на се надева. Вистина? Не. Не е толку едноставно. Кој не го љуби, проклет да е. Господ го прашува Петар, но верувам дека не прашува и нас денес. Љубиш ли ме? И дури го проширува Исус прашањето. Значи, одиме понатаму. Љубиш ли ме повеќе од колку овие? Од ова јасно можеме да видиме и да разбереме дека може да се љуби и повеќе, но и помалку. И тоа е реалноста денес. Да бидеме искрени, нашата љубов кон Христос не е константна. Не можеме исто да го љубиме стално Христос. Како и што е со луѓето и во бракот, мажот и жената. Дали стално се љубат исто? Има расправи, има се, има оддалечување, има зближување. И затоа нема константна љубов. Не може да биде, бидејќи сме само луѓе, грешни сме, грешна природа. Нашата љубов кон Христос варира, се менува и од време на време ни е потребен, повторен повик. Исус на брегот, љубиш ли ме? Наново раѓањето се случува само еднаш, а обрајкањето мора да се случува честопати во нашиот живот. А што е тоа повторно обрајкање, повторно каење, ако не одговор на прашањето? Љубиш ли ме? Кој ти е прв? Кој ти е број 1? Се што е број 1, ако не е Исус, е греф. Не може Исус да ти биде број 2. Тој не сака да биде број 2. Зошто? Заради односот. Заради појадокот со него. Зборувавме минатиот пат, а и денеска тоа го прочитавме. Откако завршија со појадокот, значи Исус на брегот ги вика да појадуваат, тие беа веќе заминаја, одиме да ловиме риби, нема ништо, ама назад. Точно заради тој однос, заради тој појадок, заради тоа заедништво. Бидејќи троединиот Бог е љубов, внатре во себе и без тоа нема љубов. И таа љубов преку Христос во Евангелието им се нуди на сите, тоест на своите. Исус му ја нуди на своите преку Евангелието, таа љубов. Исус не повикува во тој однос, во таа љубов што е темел на се. Христијанинот честопати мора да си го постави ова прашање. Ова е многу важно за денес. Искрено да се одговори на тоа прашање. Љубиш ли ме? Ако не е искрено, тогаш си глумец. Лицемерие, глумец. А најголемите глумци се во религијата. По црквите. Верувајте, жално, ама така е. Денеска луѓето воопшто не се искрени. Луѓето не се искрени како што бил Давид во Стариот Завет, па и Петар во Новиот Завет. Љубиш ли ме? И сега видите зошто е полесно и полесно е кога ние си го поставуваме тоа прашање. Ние се преиспитуваме. Полесно ние, отколку кога Бог преку животот, преку нашиот живот, ќе не праша
И ќе почне да ни го поставува прашање. Полесно ни е отколку Бог преку живот. Да ни ги поставува тие тешки прашања. Тоа е она што Павле го вели во контекст на Господовата вечера, во 11-та глава од прво Коринтијаните, од 28 до 32 стих. Но човекот нека се испита себе си и така да јаде од лебот и да пие од чашата. Зашто кој јаде и пие, а не го распознава Господовото тело, јаде и пие за свое осудување. Затоа мнозина се слаби и болни меѓу вас, а мнозина и умираат. Ако се осудуваме сами себе си, нема да ни се суди, вели. Сами себе си. А кога Господ не суди, не накажува, за да не бидеме осудени од светот. Значи, подобро сами да се запрашаме и искрено да кажеме каде сме, отколку Бог да ни покаже кај сме. Тоа ќе е тешко ако Бог почне да ни покажува. Како и на Петар овде, што Бог му покажа каде се наоѓа. Одам да ловам риби, надвор од службата, надвор од Бога, надвор од верата, тотален пат. И уште полошо, ги повлекува и другите по себе, тоа така оди и секогаш, кога некој се оддалечува, со него секогаш влече уште некој. Петар овде уште 6 мина повлече, каде биле другите четворица, само Бог знае. Но тоа е таа наша љубов. Таа не е константна. Се менува, променлива е. Бидејќи сме луѓе, и самиот Бог знае дека е така. За жал, нашата љубов е таква каква што е, и Бог денес не гледа од брегот, се знае и го прашува секого од нас. Дали имаш друг? Дали имаш друг? Кој ни е навистина број еден во нашиот живот? Можеме да речеме дека синоними се времето и вредност. Што ви е вредно, на тоа трошите најмногу време. Значи, на она што ви е вредно, на тоа трошите најмногу време. Знам дека треба да се работи доста на тоа, секој од нас треба да си поработи на тоа, но Бог прашува кој е број еден во твојот и во мојот живот. Кој е навистина број еден? И сега да бидеме искрени, барем малку, не спрема луѓето, искрени спрема Бог. Да бидеме искрени спрема Бог. Дали можеме да речеме Исус ни е број еден, ама искрено? Колку е ова темелно и важно? Мислам дека сите го знаете писмото до црквата во Ефес, од Откровение 2 глава, Исус лично го пишува тоа преку раката на апостол Јован. До црквата во Ефес. Тој прво им набројува се што е за пофалба. Многу нешто им вели за пофалба. Но на крај му вели, но без ова ќе го отстранам светилникот. Знаете што значи кога Бог ќе го отстрани светилникот од некого? Темнина, мрак, нема мудрост, грешни одлуки. И едноставно се гледа дека светилникот му е изгаснат на тој човек. Тој не гледа бидејќи е во темнина. Тоа се случува бидејќи ја оставил првата љубов. Бидејќи ја оставил првата љубов. Имале друга, се имале. Ефесијаните. Но имам нешто против тебе. Гледате, љубовта е оштра. Знае да не искара, не воспитува, не коригира. Љубовта не е секогаш романтика, хармонија, мелодија. Тоа се приказни само. Тоа не е таа света и праведна љубов. Имам нешто против тебе, вели, светата и праведна љубов. Не соочува, не прозива,
Божјата љубов знае кој сме ние. Вели, имам нешто против тебе, зашто ја остави својата прва љубов. Вели, се е убаво. Учењето, доктрината, се знаеш, но дали твоето срце чука за мене, за Царството Небесно? Чука ли моето срце, твоето срце за Христос? Или пак сме близко до Лаудикеја? Вели, ке те изблувам надвор. Надвор, ке те изблувам. Тоа е љубов. Христова љубов. Тој прашува. Имам нешто против тебе, и според тоа, сети се, вели понатаму, спомни си од каде падна и покај се. Обрати се. Значи, наново раѓањето е еднаш, обраќањето е секој ден, обратете се, покајте се и вршете ги, вели, своите први дела. Тоа се дела на љубовта. Тоа се дела на љубовта. Секој нека се сети на себе, оние кои поверувале во Бога. Знаете, кога некој ќе се наново роди, колку жар има, колку радост, ревност во срцето, чита, служи. И по неколку години, млакост. Млакост. Што е тоа? Која е пораката? Спомни си од каде падна и покај се и почни да ги вршиш првите дела. Имај жар во себе, биди ревносен, не млак. Бидејќи ќе ти изблувам, тоа е Лаудикеја. Така вели, почни да ги вршиш првите дела, во спротивно ќе дојдам и ќе го отстранам твојот светилник. Значи, говорот за љубовта честопати не е романтика и е оштар. И на Петар овдека не му било мило да го слуша тој говор на Исус. Пред сите, Исус пред сите и останатите апостоли, 7 души биле. Го кара и го прозива. И го понижува. Не е коректно. Но љубовта е таква понекогаш. Исто замислете си, седите во големо друштво и жената до тебе и 3 пати те прашува, или мажот без разлика. Ме љубиш ли? Имаш друга? Или ме љубиш, имаш друг? И тогаш сигурно малку со нога подмаса, малку со поглед, ако подобро се разбираат, ама тоа е тоа. Навистина, имаш друг. Така и овде. Петар е понижен пред останатите. Божјата љубов го понижува човекот понекогаш, но не стално. Таа и не охрабрува понекогаш. Вистинската љубов знае да охрабри. Вистинската љубов ќе те понизи, и тоа пред сите, еднаш, 2 пати, 3 пати. И ќе те доведе до горко плачење. Бидејќи нема обрајкање без солзи, без плач, без делек. Господи, жал ми е. Не сум она што треба да сум. До тука води. Исус го понижува Петар. И Петар повторно мораше горко да заплаче. Зошто Исус го прашува Петар, љубиш ли ме повеќе од колку овие? Мислам затоа што Петар се издигнуваше над другите, се истакнуваше повеќе од другите, повеќе од овие. Повеќе ветуваше и беше најгласен, затоа го прашува. Гледате колку го понизил. Онај што е најгоре, љубиш ли ме? 3 пати. Како би одговорил секој од нас, ако знае дека е прв? Љубиш ли ме? Гледайте во Матеј 26 глава. Први до 35 стих. Тогаш Исус им рече: сите вие ќе се соблазните во мене, во оваа нојк, зашто е пишано: ќе го удрам пастирот и овците од стадото ќе се разбегаат. Ова се случи. Исус растнат, тие сите се разбегаја, оние на патот за Емаус, па ние се надевавме, Петар, па јас одам да ловам риби, 6 минута по него и ние идиме со тебе.
А вели, а по моето воскреснување ќе отидам пред вас во Галилеја. Тоаш Петар одговори рече, ако сите се соблазнат во тебе, јас никогаш нема да се соблазнам. Исус му рече, вистина ти велам, уште ноќеска 3 пати ќе се одречеш од мене, пред да пропее петел. Петар му рече, ако треба и да умрам со тебе, нема да се одречам од тебе. Затоа сега го прашува, љубиш ли ме повеќе од колку овие? Се повикува точно на ова ветување. Се повикува на ова ветување. Матеј запишува дека Петар не само што се одрече од Христос, туку и се колнел дека не го познава Христос. Дотаму оди тоа. Еве што вели 74 стих од оваа глава, 26 во Матеј. Тогаш почна да се проколнува и да се заколнува. Не го знам човекот. Тоа сме и ние. Тоа сме и ние луѓето. Колку пати човек се има одречено, колку пати само човек се страмел од Христа. Многу. Петар 3 пати се одрече и затоа Господ 3 пати го прашува. Љубиш ли ме? 3 пати. Значи Божјата љубов коригира, го делка, го ваја, едноставно речено, го пери, го чисти. И за да ја разбереме ова важна и вечна лекција, овој матурски испит, мора да погледнеме во изворниот текст. Во грчкиот текст, да проучуваме подлабоко за да разбериме. Без тоа тешко е да се разбере оваа полука, оваа главна порака што поточно се случило овдека. Кога Исус го прашува Петар, љубиш ли ме? Овој му вели, знаеш дека те сакам. Денешното христијанство воопшто не прави разлика помеѓу Христовата љубов и Петровата љубов. Нема разлика, бе. Иако е тоа многу нагласено во изворниот грчки текст. И без таа разлика помеѓу Христовата и Петровата љубов не може да се разбере значењето на овој текст. Мостот помеѓу евангелизацијата и делата апостолски. Нашиот превод, што го имаме, и сите останати македонски преводи не го доловуваат тоа. Бидејќи зборот љуби, глаголот љуби, и зборот глаголот сака, се синоними во нашиот јазик. Едно те исто. Љуби, сака, сака, љуби. На грчки Господ го прашува Петар, агапас ми. Го користи глаголот агапе. Што значи Божја љубов? Тоа ние го немаме, да не се залажуваме. И затоа полека со зборовите на прашањето, со одговор. Петар, иако е импулсивен, иако е избувлив, тој е паметен и искрен и отворен и знае дека нема агапе љубов во него, нема. Денес многу се зборува за љубов, затоа полека, а најмногу зборуваат оние од ЛГБТ. Што е љубов? Што значи да се сака? Агапе љубовта, тоа е оноја љубов од Јован 13 глава 1 стих. Љубејќи ги своите, ги возлюби до крај. Љубејќи ги своите, ги возлюби до крај. Не може повеќе, не може подлабоко, повисоко, погоре, нема повеќе од оваа љубов. До крај, вечна љубов. Тоа е агапе, Божја љубов, што излегува од троединиот Бог, од Таткото, Синот и Светиот Дух, од нивниот однос, верност и почитување. Невозможно е да се разбере Евангелието без тројството. Љубовта без тројството. А Петар како одговара? Филосе. Агапас ми, филосе. Разбира Петар каде се наоѓа. Петар го користи глаголот филео, што значи пријателска, братска љубов. Филос значи пријател. И ова е разликата. Втор пат Исус го прашува, агапос ми, Петар пак одговара, филосе. Ова е коригирање, лекција што Исус му е одржа на Петар. Ова е повик за враќање, за покајување на она одам да ловам риби.
Третиот пат, на третото прашање, Господ го менува зборот и се спушта на ниво на Петар. Се спушта и прашува: Филеос ми? И тогаш Петар не издржува повеќе. Не издржува. Се нажали, вели. Се нажали. А сигурно и пак горко заплака. И вели: Господи, ти знаеш се, ти знаеш дека те сакам. Повторно Петар одговара со: Филосе. Гледате колку Господ се спушта, бидејќи знае дека ние не можеме да го љубиме онака како што тој не љуби. Само што мораме да бидеме искрени. И тоа е мојата поента за денеска, да бидеме искрени кон Бог и кон себе. Оставете се друго. Искрени кон Бога и кон себе. А не да мафтаме со знаменца на љубовта. Знаеме кој денес мафта со тие знаменца на љубов со боите на виножитото. Полека со тоа. Бидејќи ова е света и праведна љубов, што се симнува. Света и праведна љубов што се симнува. И Словото стана тело. И за крај, што е поентата? За да имаме христијански живот, неопходно е заедништво со Христос, што се темели врз љубовта. Нема друго заедништво. Љубовта кон Христос е прва и најголема заповед и доказ за спасение. Писмото сериозно не предупредува дека во последните времења љубовта ќе олади и ќе биде Лаудикеја. Љубовта кон Бог, за тоа зборуваме денес, љубовта кон вистината ќе олади, љубовта кон Христос ќе олади. Јас верувам дека Господ и денес лично не прашува: љубиш ли ме? Може би на некого од нас и ни порачува: имам нешто против тебе. Зашто ја остави првата љубов? Може би некој од нас не повикува на покајување, на враќање назад. Може би. Љубовта може да биде и неромантична, заканувачка. Еве ја заканата. Ако не се покаеш, бе. Ако не се покаеш, ќе го отстранам светилникот. Ако не се обратиш, ќе дојдам скоро и ќе го отстранам светилникот од неговото место. Тоа се случува, драги мои, кај многу христијани. Зар не го гледаме тоа околу нас? Се случува во многу цркви. Кога Бог ќе го изгасни светлото, никој не го забележува тоа дека Бог го изгасна светлото. И тоа Павле сака да му го каже на римјаните во првата глава. И тогаш луѓето го толкуваат писмото во мрак. Во мрак сте, тоа е страшно. Чита, а не гледа. И толкува. Чудно. Само сум искрен и реален. Некој од нас Бог не повикува и денес на покајување и на обраќање. Инаку ќе го изгаснам светлото, вели. А дали знаете како тоа Бог го прави, како Бог го гаси светлото? Па како на кино. Седиш, светло е, гледаш се околу тебе, ги гледаш луѓето и постепено на потенциометар го намалува и на крај сте во мрак. И што правите? Гледате филм, што друг ви го прикажува. Така. Тоа ќе се случи ако не го сватиме сериозно ова прашање. Љубиш ли ме? И повикот за враќање мора да се свате сериозно. Мора да бидеме искрени кон Бог и кон себе. Лагата е насекаде, ама бидете искрени. Бог знае се. Се е голо пред Него. Петар е искрен пред Господ. И знае дека и ова прашање, љубиш ли ме, е повик за враќање. Исто како и првиот пат, првиот повик, кога му рече, како му рече Петар тоаш? Оди си од мене, Господе,
зашто сум грешен. Лука 5 глава 8 стих. Оди си од мене, Господе, зашто сум грешен човек. И секогаш кога сме искрени и велиме, оди си од мене, зашто сум грешен човек, не заслужувам ништо. Исус доаѓа поблиску до нас. Исус доаѓа поблиску, бидејќи сме искрени. Ние не можеме и не знаеме што е агапе. Не можеме да имаме таа Божја љубов. Затоа може само да пееме, ама мора да бидеме искрени. И еве го и охрабрувањето од овој текст, за крај. После испитот кој Петар 3 пати го повтори, Исус не му рече, падна, не можеш да продолжиш понатаму, не можеш да одиш на мисија, не си спремен. Кај Исус никогаш тоа не е така. Тој му вели на крај, паси ги моите овци. Паси ги моите овци. Да бидем искрен, да не беше така, и јас денеска немаш да стам овде. Често пати јас сум се обесхрабрувал, но охрабрувањето е во тоа што Бог користи несовршени луѓе кои се искрени. Тоа го бара Бог. Бог го бара срцето. Исус се дава и се бара. Исус дава живот, ама и го бара живот. Следиме. Бара однос очи во очи, искрен однос. Искреност бара. Бог вели, вратете се назад, покајте се, плачете, тоа е покаяние. Што е поправен, завршен испит, што е матурски испит. Тоа е да се свати Божјата љубов, дека сме љубени. Само, драг брате и драга сестро, бидете искрени кон Бог и кон себе. Маските долу, тоа е поентата. Искреност. Да бидеме она што сме и такви да му пристапиме нему, за да не промени, да не освети и да ни даде љубов. За понатаму и ние да можеме да ја даваме таа љубов. И Бог да се прославува преку тоа. Да се молим. Татко небесен, семојкен Господе, ти благодариме за Твојата љубов, за Твојата милост кон нас, Господе. Ти благодариме што ни овозможуваш да можеме сами да се испитаме, сами да видиме до каде сме, но и тоа дека постојано не враќаш назад, не дозволуваш да залутаме, Господе. И кога не сме на Твојот пат, ти си тој кој стои на брегот, не повикува и не враќа назад кон себе, Господе. Ти благодариме за таа милост, за таа љубов, Господе. Те молам и денеска, ти, Господе, повикај ни. Ти, Господе, покажи ни го вистинскиот пат, да се движиме по него. Се молам и за оние кои скршнуваат од тој пат, кои веќе скршнале од патот. Ти запази ги и ти врати ги, Господе. Не дозволувај да паѓаме во искушенијата на овој свет, Господе. Свет кој е лукав, кој живее во грев, но кој нуди многу телесни задоволства. Одврати не од тоа, Господе, врати не на Твојот пат и поведи не по себе. Да те следиме како верни луѓе кои својот живот ти го предале Тебе, Господе. И се молам, Господе, оваа заедница ти води ја и ти управувај со незе, ти давај мудрост за водство, мудрост за одлуките што се носат. Те молам и за оние кои се болни, за нивно исцеление, за нивното срце, за нивната душа, Господе. Ти охрабри ги и ти да бидеш број еден и во нив и сета надежда ја полагаат во Тебе. Те молам уште еднаш за оние кои не се со нас денес, од било која причина, биди и со нив, каде и да се, ти води ги, ти управувај со нив. Се молам за народот во овој град, кој е во незнаење, кој живее по традиција, по обреди, кој живее во пагански обичаи, Господе. И се ова што се случува во овие денови, кога тоа е најизразено, знаеме дека го жалости духот во нас, но те жалости и Тебе, Господе.
И затоа дај едно поголемо обрајкање, поголема ревност за тебе, да слушне овој народ, да те спознае, бидејќи не те познава со срцето, а само на устите зборува дека те познава. И денес се оставаме во Твои раце и по Твоја волја. Во името на Исуса Христа молиме. Амин.